Учиме мајчин јазик. Денес е 21 март, денот на пролетта. Тоа е едно од четирите годишни времиња. Пролетта носи радост кај луѓето, особено кај децата. Природата се буди. Сите сме радосни. Сонцето посилно свети. Тревата и дрвјата се раззеленуваат. Се будат инсектите и животните. Цвеќињата цветаат, а пчелите ја започнуваат својата работа. Од цвет на цвет да ни направат сладок мед. Дрвјата ги облекуваат своите стебла со зелени лисје, во кои птиците ги прават своите гнезда. Пеењето на птиците, зуењето на инсектите, сето тоа не прави радосни, весели, среќни. Но во пролет дождот знае убаво да ја натопи земјата, а водата е многу важна за растенијата. Земјоделците ја започнуваат работата на нивите за да произведат храна за сите нас. И, најважното, доаѓа пролетта. Живнуваат игралиштата, парковите, исполнети со веселата детска смеа. Затоа ние децата ја сакаме пролетта. Со доаѓањето на пролетта научивме неколку нови зборови. Пролет. Сонце. Дожд. Цвејке. Пчела. Мед. Игралиште. Парк. Храна. Благодариме што не гледавте. Придружете ни се на социјалните медиуми и гледајте ги нашите нови видеа.